Регионалниот план за управување со шумите е пилот активност во рамки на компонентата за интегрирано управување со шумите, што подразбира конкретни мерки за посветување внимание на прашањата за прилагодување кон климатските промени и мерките за нивно ублажување, како и зачувување на биолошката разновидност. Во реализацијата на оваа активност активно се вклучени сите релевантни институции на национално и локално ниво: Министерството за животна средина и просторно планирање, Министерството за шумарство и водостопанство, Јавното претпријатие Македонски шуми, Шумарскиот факултет, општините и другите засегнати страни, со што ќе се обезбедат потребните експертизи. Денешниот настан е посветен на една компонента која што се однесува на изработка на регионален план за управување со шуми. Тоа е компонента која што е нешто ново за Република Македонија, бидејќи искуствата кои што ги имаат развиените европски земји досега не се спроведени во нашата држава. Шумарството како компонента е многу важна за зачувување на природата воопшто, па токму заради тоа програмата за зачувување на природата во Македонија отпочнува со оваа активност која што треба да има интерсекторски партиципативен пристап, процес кој што ќе следува во текот на наредната година, кога со вклучување на сите заинтересирани страни, не само од областа на шумарството, но исто така и од областа на заштитата на животната средина и природата, понатаму бизнис секторот, невладиниот сектор од регионот, заеднички да го креираат идното управување со шумите на еден одржлив начин. Програмата за зачувување на природата во Македонија е проект на Швајцарската агенција за развој и соработка, која има за цел да ѝ помогне на Република Македонија во зачувување на големата биолошка разновидност и природните екосистеми преку промоција на нивното одржливо користење и управување. Пристапот во реализацијата на активностите е насочен холистички, со вклучување на засегнатите страни и со истовремена интервенција на три нивоа: национално, регионално и локално. Овој пристап кој што ние сега го промовираме, значи да шумите се управуваат во иднина на еден одржлив начин, притоа земајќи ги предвид сите други останати компоненти, како што се развојот на туризмот, социоекономските компоненти, поддршката на локалното население, бидејќи шумите како екосистеми даваат многу повеќе услуги отколку што оние досега се практикуваат, каде што шумарството и шумите се гледаат само од економскиот аспект, односно како извор на дрвна маса. На работилницата ќе се презентира концептот на регионално планирање на управување со шумите и преглед на процесот во Македонија. Пилот регион во горниот дел на река Брегалница од страна на професор доктор Јунгер Бласер, пошто ќе се следи дискусијата и работата во групи за да се дефинираат заинтересираните страни и нивните одговорности, како и да се поврзе регионалниот план за управување со шумите со надлежностите на заинтересираните страни. Процесот на подготовка на регионалниот план за управување со шуми ќе биде интензивиран во следните месеци и кон крајот на 2018 година се очекува првата верзија на нацрт планот.